Почитувани гледачи, уште една емисија актуелно и повторно актуелни гости. Овој пат ќе зборуваме за спортот, за џудо спортот. Мои гости се представниците на џудо клубот Сеишин, Дејан Ширковски, председател на џудо клубот Сеишин, и Дејан Мицковски, еден од предводниците на овој клуб. Заедно двајцата, како и останатите, направивте еден голем успех. Јас ви честитам за оваа награда. Заедно со вашите членови се чини заслужено. Третоноемвриската плакета во вистински раце. Така е, ви благодариме на честитките и најпрвен да ги поздравиме вашите гледачи и воедно сакаме во оваа прилика да се заблагодариме на довербата на комисијата при Советот на општина Прилеп, значи што ни укажа оваа доверба, и сметам дека како и пошироката јавност дека оваа награда ни е сосема заслужена и ова ќе представува за нас дополнителна мотивација да продолжиме со уште поголеми успеси. Оваа награда Ширковски се поклопува и со еден јубилеј, 15 години од основањето на џудо клубот Сеишин. Се чини дека и измината сезона членовите на џудо клубот Сеишин направија огромен успех затоа што настапуваја на голем број надпревари кои што се организираа на домашна и меѓународна сцена. Колку вие како председател сте задоволни од резултатите и дали оваа третоноемвриска награда е плод на работата не само оваа година, туку и изминатите години? Пред се, добро вечер, благодарам за вашата покана во емисијата Актуел. Да се заблагодарам исто така на општината на градот Прилеп, да се заблагодарам до комисијата. Воедно, голема благодарност од децата кои се членови на џудо клубот Сеишин и до нивните родители кои ни дале доверба нивните деца да тренираат во нашиот клуб. Се разбира, сето тоа подкрепено со голема пожртвуваност на пред се господинот Дејан Мицковски како тренер и тренерскиот кадар на нашиот клуб. Во тој дел да не ги заборавиме и спонзорите кои одиграат голема улога, пошто ние ова го работиме волонтерски. Така да голема благодарност за тие што не поддржаа оваа година и тие што не имаат поддржано претходните години. Што се однесува до самата награда, третоноемвриската плакета која оваа година градот ни ја довери нас, лично сметам дека наградите се поглед во минатото кои треба да се туркаат напред и дадени се за одредени заслуги кои луѓето ги направиле клубовите или правното лице Сдружение на граѓани џудо клуб Сеишин во овој случај. Третоноемвриската награда како таква, мое лично мислење и мислење на тренерите и сите учесници, вклучително и ветераните, да не ги заборавиме натре, беше подкрепена со солидни одржани манифестации. Во дел од нив организираше самиот клуб, дел од нив ние бевме присутни на меѓународната сцена, особено во околината, исто така во државата. Во секој случај, тука имаме поддршки и од Џудо Федерацијата како таква и исто така една голема благодарност од Џудо Федерацијата на Република Македонија, што без разлика што наградата е градска, се разбира дека сите имаат во некој дел допринос за таа да види во нашите раце оваа година. Вие сте дел и од Џудо Федерацијата на Македонија, рековте дека поддршката на Џудо Федерацијата со клубовите е многу важна. За џудо клубовите да одат само напред и само напред. Знаеме каква е ситуацијата во џудо спортот, но Прилеп може да се гордее со џудото, затоа што покрај џудо клубот Сеишин има уште неколку џудо клубови кои што одлично напредуваат од година во година. Сметам дека Федерацијата во однос на маневрациите што ги има и ресурсите со кои што располага истата, има направено, не може максимум, али може квалитетно се труди за таа да биде на повисока нива. Значи нешто на шега предлог Федерацијата да се премести во Прилеп заради тоа што ова повеќе на шега се развива. Заради тоа што во градот има 5 регистрирани клубови, од кои 3 од нив се релативно активни. И ако ги погледнете листите од оваа година, ќе видите дека најголем број надпреварувачи на сите државни такмичења има секупно од Прилеп. Всушност со сите тежински категории. Да. Тежински и старосни категории. Мицковски, колку е важна соработката меѓу џудо клубовите, не само во градот, туку и во земјава? Значи, соработката измеѓу клубовите е од голема важност, пред се поради самите надпреварувачи. Значи, првична соработка е градската соработка помеѓу клубовите. Ние со клубовите од нашиот град впрочем имаме меѓусебна соработка, правиме заеднички тренизи
односно тест проверки, спаринг борби пред самите надпревари со цел да ја видиме нивото на подготовката на надпреварачите до каде е, а додека пак на републичко ниво и да речеме на повисоко меѓународно ниво има голема важност да имаме соработка. Ние, впрочем, тоа го докажавме, имаме подпишано неколку меморандуми за соработка, меѓу кои и со џудо клубот Джунс од Нови Сад, потоа имаме во Македонија соработка, имаме со еден клуб од Грација и со тие клубови соработката ја градиме на тоа ниво што нашиот клуб со одреден број надпреварувачи во одредена старосна категорија која што претходно ќе договараме, редовно учество нивните турнири, меѓутоа не само учество. Ние одиме пред турнирите ако се организира некој камп или тренинг спаринзи, неколку дена престојуваме кај нив, правиме заеднички тренинг спаринзи, потоа разменуваме некои искуства и тоа на крај се завршува со тој соодветен турнир што го организира клубот каде што сме поедени како гости. Ова измината година на колку турнири сте били? Ова изминатава година некаде бевме на 10 меѓународни турнири, потоа на 4 државни првенства, на еден европски турнир во Грација во традиционално џудо, јапонско, и на 3 нашите членови на клубот беа во склоп на државната репрезентација во џудо на 3 балкански првенства. Успесите? Успесите се големи. Оваа година имаме вкупно 157 медали до пред неколку дена заклучно со некои турнири што беа, 157 медали вкупно. Од нив најзначајни ни се успехот на Балканското првенство за сениори кое се одржа во Кавадарци оваа година, каде што во поединечна конкуренција нашите надпреварувачи освоија 2 медали, второ и трето место, додека во екипна конкуренција што беа борбите, екипата на Македонија, меѓу кои 5 репрезентативци во самата екипа во тежинските категории имаше од нашиот клуб, го освои второто место на ниво на Балканот. Имаме доста добри резултати. Како ги мотивирате вашите членови? Тренирате во салата од основното училиште Кочо Рацин, тренинзите се сигурно се одржуваат во одлична атмосфера. Убаво е кога човек ќе види на едно место многу млади личности кои што ги осознаваат тајните на џудото, на татамите. 10 години веќе сте во врвот во македонското џудо. Како ја добивате снагата, она мотивација да ги мотивирате оние кои што за прв пат ќе го посетат џудо клубот Сеишин или пак оние кои што се долго време во клубот? Првично мотивацијата кај нас е голема затоа што ние од најмала возраст сме во кимон. Така да најпросто кажано да речам, колку и да ти било тешко со различни настани во текот на денот, навечер кога ќе појдиш на тренинг, облекуваш кимоното, стапнуваш на татамите и си друг човек, мотивацијата сама доаѓа. Всушност ние живееме за џудото, можам слободно да кажам. И од тука ја црпиме, целосната енергија, ја пренесуваме на децата, со тоа што кај нас имаме програма адаптирана по возрастни групи. Нашите тренери, секој е задолжен за соодветна старосна категорија да ја води. Секој член добива соодветна опрема, тоа кимоно при само достапување во клубот, уште од првиот ден. Потоа, во следни фази добива стручна литература за тоа да види што значи џудото, кои се принципите на џудото и потоа со самите тренинзи како се гради, да го изградиме во еден надпреварувач на високо ниво, како што потенциравте изминативе 10-15 години постоењето, тоа се докажува и со резултатите. Се сеќавате ли на сите оние членови кои што сега веќе не се активни во џудо клубот Сеишин, направиле доста добри резултати за како презентери на клубот и воедно и на земја? Апсолутно сеќаваме, ние водиме и комплетна евиденција од почетоците на клубот, регистарот на членови од број еден член кој е, па се до денес,
Значи апсолутно имаме комплетна евиденција и се сеќаваме на нашите успеси во понатаму пред минатиот период. Каква е структурата на клубот, не само оваа година, еве од кога сте на чело на Judo клубот Seishin, колку тренери, како работат, кои тренери? Јас знам дека и во клубот се започна работа и со ветерани. Во тој дел сметам дека сме апсолутно организирани и можат да ни позавидат далеку помоќни спортови финансиски, да не речем, отколку нашиот клуб. Дело на тренерскиот кадар пред се господинот Дејан Нисковски има први и последен збор натре, во секако во комуникација со останатите тренери. Во дело на организацијските способности на клубот ние располагаме со скоро 17 возрастни кои се вклучени внатре. Тука имаме и тројца активни ветерани кои секој ден се вклучени во тренажниот процес, а воедно имаме група одделени благодарници на джудисти од 57 кои биле поранешни членови. Ланската година Judo клуб Seishin излезе со благодарност према, да не речам, доаените, туку луѓето кои некогаш тренирале джудо и дека не се заборавени во тој дел. Ние структурално стоиме добро, имаме 4 членови во судискиот дел, имаме еден интернационален судија, имаме 2 кои водат надпреварувачката комисија, имаме член во дан комисијата на Република Македонија, така да целокупните ресурси на нашиот клуб се ставени во функција на федерацијата и сега и претходните години, без разлика кога да се случило тоа. Али тоа пред се е заслуга лична нивна, пошто и тие сакале да учествуваат во тоа, исто така и на самиот клуб кој вложува во рамките да се разбира нивните можности, пошто сметаме дека ако човечките ресурси можеме да ги покриеме само со лични познанства и со луѓе кои имаат љубов кон джудото, пошто друго и не можеме да му понудиме на членовите на клубот што се натре. Каква е обврската да се биде претседател на еден клуб, да се предводи клубот? Мицковски кажа дека треба да се оди на многу надпреварувања за да се докаже квалитетот, за да се воедно и тренинзите во клубот. Значи функцијата како таква во нашиот случај е договорена, немаме ние своеволни одлуки во тој дел, не се случило зашто и да станува збор во работата на клубот, никој не донесел своеволна одлука. Тука, почнувајќи од тренажниот процес, Дејан го води заедно со останатите тренери кои не се малце и тие, почнувајќи од одење на која и да е патување, исто така се разговара, почнувајќи од надпреварувачката комисија иди во слободни термини ги обавестува децата колку време ќе траат борбите на следното такмичење, како треба да изгледа, така да работата со клубот и работата со децата внатре и со човечките ресурси оди само по договор. Тука немаме поделени функции по однос на ова е претседател, ова е секретар, тоа барем во нашиот случај нема некоја посебна тежина. Сите одлуки се заеднички. Мицковски рековме дека на почетокот е многу важна соработката со сите клубови, но со кој клуб најмногу соработува Judo клубот Seishin, затоа што знам дека пред организирањето на меѓународниот турнир беше одржан и камп. Така е. Значи пред организирањето на нашиот меѓународен турнир, така ме прашувате, значи имаме ние соработка на градско ниво со двата клуба. Не можам да ги издвојам двата поактивни, што се и Judo клубот Бушидо и Judo клубот Пролетер. Имаме заеднички тренинзи, значи контролни борби, како што кажав. Во Скопје најтесно соработуваме со Judo клубот Ипон од Скопје, каде што правиме и викенд тренинзи. Значи наши деца за викенд праќаме да присуствуваат на тренинзите кај нив. Исто така од нивна страна е возвратено со тоа што нивни деца доаѓаат кај нас. Тоа воедно и пракса на клубовите во последниот период. Да. Се со цел децата да се зближат, но да го почувствуваат надпреварувачкиот дух тогаш кога ќе биде најпотребно. Од една страна, значи децата се зближуваат, се остваруваат поголеми пријателски врски измеѓу нив. Од друга страна, увидовме дека квалитетот кога ќе излезат на самите надпревари е многу поголем со овој метод што го почнавме, да речам, од изминатата година. Јас овде видов во CV-то за оваа година остварени резултати во периодот
кој што вие го наведовте тука во оваа апликација, многу учества на меѓународни турнири, техничка организација на државни првенства, на турнири и секако она пошто е препознатлив Judo Club Station, меѓународниот турнир Прилеп град Херој, оваа година имаше и јубилеј, затоа беше и масовен. Забележав дека од година во година се повеќе присуствуваат од регионот, но и од другите земји. Вие ми се чини сакавте да донесете и надпреварувачи од Турција. Точно е, имаше најавено надпреварувачи од Турција, меѓутоа во последен момент тие го откажаа своето присуство поради технички причини во нивната федерација и државата. Значи, имаше најавено, се надеваме дека таа соработка што ја планиравме оваа година, ќе оствариме за наредната. Луѓето многу пати ни се извинија, меѓутоа не беше до нив, така да што се однесува до самиот турнир. Годинава беше 10-ти меѓународен јубилеен турнир. Самите напоменавте дека ги следите нашите активности, нашите турнири нон-стоп. Од година во година турнирот расте не само со бројка, туку со квалитет. Значи, джудо клубовите, посебно од странство, да речем, од регионот, не само што го осознаа овој турнир како квалитетен, како добро организиран, туку го осознаа квалитетот на самите надпреварувачи и почнаа да доаѓаат со доста поквалитетна класа на надпреварувачи со цел да изборат место на пиедестал. Секако, ако е познат турнирот, ако минатата година таа екипа била дојдена со 10 надпреварувачи, оваа година со дупло повеќе. Така, со многу повеќе надпреварувачи и со поквалитетни надпреварувачи. И морам да ви кажам дека веќе последниве 2 години од клубовите што беа дојдени како наши гости од околните држави, од регионот, значи во нивните медиуми кога се вратија назад, овој турнир го прогласија како мини балканско првенство. Значи, се на највисоко ниво. Ширковски, федерацијата тековно во секоја година доделува надпревари на джудо клубовите да организираат државни, дали во кадетска, во пионерска. Како оди тоа? Треба ли клубовите да ги пријават техничките организации пред време или тоа оди по заслуга? Календарот на надпревари во текот на годината се изработува на крајот ова за наредната година. Што значи тоа? Тоа значи дека ние сега веќе имаме добијано календар од Светска джудо федерација, треба да добијаме и од Европска джудо федерација. И вклучително кога ќе се споредат двата, исто имаме од Балканска джудо федерација, пробуваме да ги метниме балканските, се извинувам, државните првенства во Република Македонија, односно првично оди да се најде соодветен термин кога би можеле тие да се бидат организирани, заради тоа што има надпреварувачи кои имаат поголеми амбиции и сакаат да учествуваат на некои од локалните турнири, на некои од локалните надпревари кои се водуваат во Европска или Светска джудо федерација. Од која техничкиот секретар заедно со спортскиот директор ќе го средат календарот, ќе го подредат календарот каде и кои надпреварувачи би требало да учествуваат или би можело. После тоа се доделуваат термини кои би одговарале најдобро да можат да бидат организирани нашите државни првенства. Што значи тоа? Ние гледаме, пошто многу реално е да се признае сега кој е нашиот максимум, кој беше порано и до кај може да се движи. Значи, ако ние се движиме во рамки само на Балканската федерација, тогаш репер кога ќе видат државните првенства се кога Балканската федерација планира да ги закажи надпреварите за соодветната старосна група. После тоа се распишува оглас во рамките на Джудо федерација и во зависност од тоа колку клубови се пријавени за организација на тој надпревар, таа старосна група за надпревар, така и се доделуваат натаму. Со тоа што Джудо федерација ги презема сите технички организации, тоа вие УЕФА организира светски куп, технички организатор е некоја од државите. Во овој случај носител на државните првенства во Република Македонија е Джудо федерација, таа се образува да постави средства за работа, а делот кој што ќе биде одржан само местото на одржување, дали ќе биде Прилеп, Битола, Кавадарци, Скопје, скоро небитно, пошто се оди под капата на Джудо федерација во Република Македонија.
Сите џудо клубови кои што организираат државни првенства имаат можност да прикажат дел од својот квалитет, но јас забележувам на турнирите кои што ќе се вратиме на турнирот кој што го организира џудо клубот Сеишин, присуството на селекторите е многу важно на таквите турнири. Кога разговарам со тие селектори, битно му е да ја видат формата на надпреварувачите, дали некој надпреварувач е за во репрезентација или треба да биде во наредниот период. Колку е важно и за вашиот клуб во тие моменти, иако турнирот ајде ќе го кажеме дека е традиционален, сепак надпреварите се битни да се докаже квалитетот во своите тежински категории. Како гледате вие на тоа? Така, апсолутно се согласувам. Значи, првична селекција на спортистите, селекторите гледаат и прават од самите државни првенства, а потоа ги следат надпреварувачите на овие турнирски системи. Значи, ние сме должни кол клубови, нашите надпреварувачи кога ќе излеземе надвор од државата на турнир, да ги соопштиме резултатите за нашите надпреварувачи, особено кандидатите за влез во репрезентација. Значи, влезот во репрезентација не е само освоено прво место на државно првенство и, да речиме, овој спортист е репрезентативец. Тие се базираат и на учество на многу меѓународни. Апсолутно, значи, ние сме должни. Нашите првично селекторот, потенцијални кандидати по широка листа, после државното првенство за пионери, да речиме, прави по широка листа потенцијални кандидати од освоените резултати на држава. Потоа ние сме должни на што повеќе турнири меѓународни ги однесеме овие потенцијални кандидати и таму прикажат успех, после ние со повратна информација се враќаме до селекторот, колку борби имал надпреварувачот, со какви поени ги победил или изгубил, каде може селекторот, еве во рамките на нашава држава обавезно ги следат на тие турнири овие потенцијални кандидати и така доаѓа до конечниот избор на репрезентативци за костурот на македонската џудо репрезентација во соодветна старосна категорија. Колку џудо клубот Сеишин има моментално репрезентативци во сите тежински категории? Значи во старосни категории, не во тежински категории, во старосни, почнувајќи од помлади пионери, постари пионери, кадети, јуниори и сениори. Ние имаме некаде околу 15 репрезентативци, каде што 7 само настапија на Балканско првенство за сениори. Имаат ли посебен третман во тренизите тие репрезентативци или не ги делите со останатите членови? Значи, на редовните технички тренизи не ги делиме. Меѓутоа, за овие репрезентативци, нашиот клуб, значи, направи дополнителни 2 термини за тренинг. Значи, имаме редовни тренизи понеделник, среда и петок за сите. Тие се редовни технички тренизи. Меѓутоа, вонредни подготвителни и дополнителни тренизи за оваа категорија се вторник и четврток. И сабота кондициониот тренинг, што е на некој од отворените терени и игралишта во град Прилеп. Како реагираат ветераните на подмладокот на Сеишин? Во тој дел стварно сме многу благодарни дека имаме група на повозрастни џудисти. Под повозрастни не станува збор дека ние не сме возрастни, туку луѓе скоро сите се во пензија. Тоа значи дека се негде над 64 години по новата регулација за пензиите во Република Македонија. Па мислам дека треба да дојдете на тренинг и да ги видите. Јас забележав нивна презентација на одбележувањето на денот на џудото. Интересно е кога многу млади личности презентираат ветерани еднаката, аплаузи од сите страни. Јас мислам дека нема потреба да се иди на тренизи, доволно е само да се спомнете. Значи, конкретно ако зборувате за тој случај, стануваше збор за обеледување. Тоа е само еден пример. Да, пошто станува збор за роден ден на Джигоро Кано, одлука на организаторите во дениот случај на Џудо Федерација на Република Македонија и дел кој што го водеше спортскиот директор делот на презентација, беше донесена нивно мислење и одлука дека, пошто станува и Джигоро Кано како возрастна личност, па овие некои постари, дека се уште има присутни луѓе и ние на тој настан имавме присутност од голем број на ветерани. За разлика од другите, да не се најде некој навреден, наши ветераните во џудо клубот Сеишин се релативно активни. Присутни се сегде,
човек пловејќи секогаш е на Дури помош. во центарот на Прилеп. Се разбира, дури и во центарот на Прилеп за Среде Белден. Среде Белден на отворено. На отворено. Тоа беше за неделата на спорт која организираше Агенцијата за млади и спорт. Од тоа нема поголема мотивација за сите млади членови. Пред крајот на разговорот за двајцата исто прашање. Кој е клучот на успехот за џудо клубот Сеишин? Значи конкретно за џудо клубот Сеишин, клучот на успехот е само посветена работа, транспарентна, честна и успесите си доаѓаат сами како што гледате. Јас да не излезе дека ги отргнуваме другите спортови. Ланската година џудото беше прогласен за најдобар спорт од УНИЦЕФ за развој на деца и млади. Тоа значи сега под покровителство на УНИЦЕФ. Тоа не значи дека другите спортови не се добри. Ги повикувам сите млади, постари да се вклучат во работата на некаков спорт, особено на џудото било посебна благодарност. Сметам дека 99% од успесите на клубот се стекнати со страшна посветеност и голема работа на сите вклучени во делот на џудо клубот Сеишин. Ви благодарам за гостувањето, уште еднаш честитки за наградата. Се надевам дека џудо клубот Сеишин ќе продолжи да ја негува традицијата околу освојувањето на медали, околу презентирањето на џудо спортот не само во земјава, туку и надвор, и се надевам на многу репрезентативци во сите, рековме, старосни категории, не тежински. Ви благодариме на поканата уште еднаш и за крај сакам да ги поздравам пред се сите наши соработници во клубот Сеишин, нашите членови, и да кажам дека оваа награда е награда на сите нас, секој и до најмалиот член има посебен допринос за оваа освоена награда. Уште еднаш ви благодарам. Ова беше емисијата Актуелно, посветена на џудо клубот Сеишин и трето ноемвриската награда. Ви посакувам пријатна вечер.